Горивата убедливо се најевтини во регионот, а побарувачката од соседните земји се уште е голема, потврди премиерот Христијан Мицкоски во денешната изјава. Според него, снабдувањето со нафта и нафтени деривати е стабилно и нема да има ограничување за точење или извоз. Мицкоски посочи дека Македонија веќе 2 месеци е пример за начинот како се справува со оваа енергетска криза. Македонија како држава веќе 2 месеци е пример за начинот како се справуваме со оваа енергетска криза. Ова е увезена криза поради геополитичките случувања. Ние сме една од ретките држави која што направи вака робусна мерка веднаш и со тоа успеа да ја го задржи нивото на едни пристојни граници. Според нашите калкулации, јас очекувам дека денеска повторно дизелот ќе поевтини, отприлика за 2 до 2,5 денари, бидејќи минатата недела просекот беше таков на плац во ФОП Италија, што за нас представува репер берза. Очекува мало зголемување на бензините, но тука веќе ДДВ-то ни е 10%. Ова енергетска криза е поголема од сите 3 претходни енергетски кризи, таа 2022 и тие од 70-тите години заедно. Мислам дека како влада, која што 2 години жилово се бори да ги исправи грешките правени со децени, успеавме при еден конструктивен, офанзивен пристап да задржиме ценовна стабилност. И покрај зголемената побарувачка од соседството, председателот на влада Мицкоски посочи дека нема да се воведува ограничување за точење или извоз на гориво. Ние немаме проблем со снабдувањето со нафтата и нафтените деривати до сега. Да, има и такви земји кои што имаат проблем во делот на снабдувањето со нафта и нафтени деривати изминативе 2 месеци. Но тоа би рекол попречување на нормалното снабдување кај одредени големи потрошувачи предизвика поголема побарувачка и раст на цените кои што влијаат и на цената кај нас. Ке повторам, со мерките кои што досега ги аплициравме, успеавме да ја држиме цената ниска, убедливо најниска во регионот. Се уште имаме зголемен притисок на побарувачка од страна на граѓани од соседните земји. Се уште со керозин снабдуваме неколку од регионалните аеродроми и не размислуваме како влада да воведеме забрана за извоз или реекспорт на нафта и нафтени деривати и не размислуваме како влада да ги ограничиме нашите бензински пумпи да точат гориво само на автомобили и друг тип на друмски возила со македонски регистарски таблички. Напротив, сакаме да покажеме и солидарност кон регионот. Како што потврди премиерот Мицкоски, тие како влада ја следат состојбата и во наредните денови ќе одлучуваат за понатамошните мерки со цел да се задржи ценовната стабилност.